Потребни се итни реформи, бидејќи образовно во Европа сме последни во се, изјави Министерката за образование Весна Јановска, објаснувајќи зошто некои ученици од 6 до 9 одделение во училиштата ќе остануваат и по повеќе од 6 часа. Учениците нема цел ден да бидат над книга. Идејата е да спроведиме нешто што дало ефекти во странство, во високо развиени земји. Учениците и да ги слушаат лекциите, екса катедра лекции веќе нигде во светот нема, интерактивно да го совладаат материјалот. Ако има домашна во вид на истражување, проектна задача, да го завршат тоа, да имаат многу спорт, да имаат многу информатика, да имаат предприемништо, да имаат физичко. Значи, се она што им е потребно за реално да влезат во животот за кој што се подготвуваат. Според министерката, учениците треба да научат многу актуелни состојби. Да научат решавање на проблеми, мирно решавање на проблеми, препознавање на проблеми од типот на булинг, препознавање и прифаќање на различности. Сето тоа, досегашниот образовен систем не го овозможувал. Затоа сметаме дека е потребно, а наставниците повеќе да се ангажират, за да ги научат децата на се ова, а на децата нема да им биде тежок престојот. Децата со посебни потреби, асистенти ќе добијат од вторник, но проблемот е во училиштата. Но, добро е ова сознание за да знаеме дека треба да посметиме многу внимание и на петте ресурсни центри кои треба да заврши това работа, но и да ги доедуцираме, иако тоа веќе требало да биде завршено, и менеджерите, директорите на училиштата, но и тумовите кои треба да превземат оваа активност. Следната година вакво нешто нема да се повтори, затоа што сега го имаме сознанието и родителите воопшто да не секират, ке има асистенти.